Ремито против Будучност на домашен терен може би не е најдобриот можен резултат за еден тим со високи амбиции како ЖРК Вардар, но со оглед на повредите и бледите изданија на стартот на Лигата на шампионите, напредокот во играта е евидентен. Вардар ки многу лесно можеа да му го нанесат и првиот пораз на црногорскиот тим, но слабата ротација во составот придонесе целата игра во нападот да ја носат три ракометарки. Ако се знае дека Индира Кастратович не може да смета на повредените Бегонја Фернандес и Тата Хмирова, како и на Алисон Пино која се замина, а тука е и новата повреда на Андреа Лекич, јасно е дека синокешниот бот и не е така лош резултат. Најдобрата светска ракометарка вчера се повреди уште во 10-та минута од надпреварот, но за среќа таа не е сериозна. Лекич има силно истегнување на лигаментите на десниот скочен зглоб и ќе се врати на тренинзите за 3 недели. Таа нема да биде во комбинација за последниот надпревар на Вардар во групната фаза од Лигата на шампионите на гостувањето кај Турингер во сабота. Нашите шампионки ќе мораат да бркаат победа со цел да пренесат што е можно повеќе бодови во следната фаза од надпреварувањето. Добрата игра на Вардар не мина незабележана и од ДХФ, кој ја прогласија Андреа Пенезич за една од звездите на петото коло. Голманката Ина Сюслина се најде на второто место на листата на најдобри одбрани, додека Сираба Дембеле го има четвртиот најатрактивен погодок од изминатиот викенд.